Gentleman магазин. Добра пијачка и разговор со еден урбан лик. Добрите навики се темел на успешноста. Развивајте идеи и стратегии, а избегнете озборување. Се надевам дека конечно стигнав на време. Пред неколку емисии со еден друг Жаре имав доста комплицирана емисија кој што 6 пати ми повтори дека не каснел, бил тука, јас не го видов, така да денес со мене имаме еден фантастичен човек кој што долго време беше задолжен за ноќниот живот во Скопје, некои знаат да кажат и кралот на ноќната забава во Скопје. Самото име кажува се. Народот ќе каже од калда е, жарко да е. Со мене во студиото денес, тоа се извинувам, со мене тука заедно, кај мене на гости ја дојден Жарко Богатинов, дами и господа, или познат како Жаре Бербер. Жаре, добро ми дојде. Добро те најдов. Со тебе нема потреба да кажам збор поише или помалку за себе, така да све кажам. Како си? Одлично ти кажам, право добро си го средил станов, апартманов е убав. Да, баш ми е драго. Ново станче. Да, ново станче, во изградба го купив и да ти кажам право, навистина со се... само четврта емисија види до кај стигна. Да, баш така. Замисли 15-та кога ќе ти биде кај ќе. Што ќе се случува тогаш? Шала на страна, драго ми е што ме повика и ќе пробаме да оствариме на вистинска комуникација, да. Конверзација, бардим биде на кратко забавно на луѓе у ова пандемија. Живот. Еден джентлменски муавет. Од каде дојде Бербер? Знам дека е од твојата професија, нели? Зошто баш Бербер? Види, на човек можеш да му смениш се у животот, можеш да го исчешлаш, да го избањаш, да го однесеш на фризер, на бербер, можеш да му купиш нови кондори. 3 работи не можеш да му смениш. А тоа се крвна група, надимак, иминото не можеш да му смениш. Шала на страна. Жаре Бербер си беше и си остана. Секој човек во животот се бори да направи од себе бренд. Апсолутно. Името е понекогаш бренд, надимокот е уште поволен. Почнав као човек кој што сакаше да се занимава со нешто што е многу далеко од ова сега што го работам, остари многу блиско. Ја цел живот имам желба да бидам глумец, театарски глумец. И тоа потекнувам од семејство во кое што и глумата, музиката било хоби, а глумата не била присутна, затоа што ние и као семејство сме биле многу оригинални, не сме знаеле да глумиме. Шала на страна, сакав да бидам глумец, меѓутоа отидов во друг правец, моите двајца браќа, сум трето дете последно, знаеш. Исто и јас да знаеш. Браво. Затоа овие што се обично последни ги крстат Жарко. Така да имав сосема друга желба, патот ме однесе во некој друг правец. Меѓутоа кроз годините некако видов дека мене ми е местото тука некако на сцена со луѓе, забава, таа енергија моја да ја поделам со народот, така да и тоа го направив. Имаш ли конкретен период кога се случи кликот од Бербер да преминеш на сцена? Види, во тоа време секој се барал некако на овие простори. Јас можеби и ќе отидев у некој друг правец, доколку во крајот кај што живеев не беше, таму беше помодарство, например, сега еден иде да учи за електротехничар или за автоматичар, ќе поправа телевизори. Сите, цела зграда, пола влез, иде, стануваат автоматичари. Не знам, некој се запослил, сака да биде механичар, ајде 18 души се механичари. Ја работев добри 20 и нешто години, што у Берберлук, што у фризерајот. И се случи еден момент кога јас случајно почнав да се занимавам со ова. Имам другар еден, го спомнав и сега пред 20 на месец ден во една друга емисија, кој што живее у Лондон и со него он знаеше често да дојде овдека. Зборам годишно 2-3 пати, или нормално тамо ќе работи, таков живот, и кога ќе дојде овдека сака да се опушти. Да. И они си седнале тамо, си се запиле. Ја некој проблем нешто со кичма и ми врти, дојди бе жити све, дојди, молим те, не ме скивирај, дај ова, јас знам сега што ќе се деси тоа, нели, ајде, и идам ја тамо, ајде, гледам они за пиење, тоа хаос, све ради врешта, више микрофони, пее една група Ланца тенор, дечки кои што функционира и работат ден денеску филхармонија. Маријан Саши и така дале. Одлична група, свират перфектно, се врвни музичари.
меѓутоа на луѓето кои што се настолов, они им се супер све до моментот кога више забегуваат со алкохол и со све, им фали малце хаос. И ми викаат другар ми, молим те жити мене стани и отпе една песна. А викам, дај бе, ти остави жити све. Дај дојдов овде каде, бе, молим те една само. И ја, пошто знам што ќе се случи, станав, дај, дечки му може, како ден, па нема проблем, нас ние преку глави, како ни држат тезга секој ден, слободно вика пеј. И ја земав една песна, како станав да пеам, овој нормално пун себе, пун пари, пун ова, пун она, пун со све што му треба за да се забавља. Почна да реди љадарки нив на дечките на она, на тие им се виде, вика, овој добитна комбинација, Берберов, какво пуштање, ја испев една песна, викам, дај, доста е дечки продолжите со работа, тој не, никако. Ми вика, едните од групата, но жити сме, молим те, ти да пееш, он гледа дека врнат, капат парички си, вика, ти има дека камен. И ја продолжив пеј, као на работа човек, 2,5 сата сидив од пеење. И сега бакшиш нормално земавме ние на маса кај што седевме, остаевал луѓе пари тука, дали ги деа, ми ги собрав париве за мене сите, ги остив на купче тука и на крај се заврши све, кафанава затвора, ги земав ја парите и им ги однесов на дечкиве, и нив сега и ние знаеш чудно. И викам, шо? Викам, париве што ги земав, викам, поделете си. И само ли ги оставив ја парите на маса и дојде едниот шефот ми вика, дој малце да ти кажам нешто, викам, кажи бе што е. Ајде вика, дојде да дајме дело. Викам, каков дел бе, дичка, не сум дојден да пеам кафана за пари. Викам, другари ми се ови, онака што се дesi се. Викам, многу пари има човек. Дај да ти дајме делче нека. Не бе, викам, не житиме, батали све и ние се пакуваме си одиме. Не проаѓа 3 дена, мобилен ми звони некој непознат број, дигам ја, да, здраво, вика, Жаре, јас сум. Маријан вика овде бе, вика, од ресторанот што свириме, вика, као шефот на бендот. Ај супер, викам, кажи бе. Може ли да се видиме некаде дека? Викам, може бе, друга. Кај се наоѓаш? Викам, у трговски центар сум. Доаѓа, он у Рим Париз, вика, мајка се најде. И доле кај Васе, кај Столе Воденица, Васе предходно го требаше. И се наоѓаме доле. Викам, кажи бе што е проблемот. Вика, бе, знаеш што сакам да ти понудиме, не прати газда од ресторанов. И ми вика, бе, најдете го Жаре, бе, човек, направете некоја спојка за нова година, сакам да ми пее у ресторан. Ја викам, шо му е ново, викам, и отиде ни се на милиарда пејачи у Македонија, сега ќе дојде работа, а ја. Ја му викам, оке бе. И он вика, можеш ли ми кажеш колку пари би барал, бе? Па викам, брат, многу е ова тешко прашање. Дај викам, денес се договараме за тоа. Остај ги парите, да пробаме да видиме дали ќе биде забавно. Да пробаме да направиме нешто да биде фино, убаво, да, ако има пари ќе дае. Не викам, да знаеш, ја на нова година доаѓам, викам со партеркава моја, си бркаме работа, си славам местенца, си седнеме и така даје и така даје. Се договоривме у 5 минути, му сврте он на газда, му вика се договорив со дечко. Имаме договор. Да, се договоривме, вика. Ајде, окей, пакување, све идење, праење пробичка, 1, 2, 3. 99% од луѓе што резервира од 150-60 души, можда 80 на души што беа пријатели мои. 80% дојдоа да ми го видат фијаското. Да. Ја го знам тоа. Си вика, чекај, има што ќе направи, ќе се отлука, ќе беа прв пат у животот, кај знае, он сега за живо чудо, па Господ кога сака, знаеш, ќе ти помогне. Да. Пеева што пеева, пеачи беше овој, оној, не знам, Петко, Јанко, Станко, сите си имаат свој блок и мене ме оставива, вика, ај ти као за 12, 15, 10, 20, кој ќе отпеат сите. Брат, кога ги дофатив, ги разбив, значи. Ги разбив, не знаат кај да одат луѓето. Па бе се пошашавеа, 4-ти спрат барат, до 3 спрата е зградата. Викам, леле, зимање мозокот за сите пари. И од тогаш таа ми е стратегијата. Зборам, нема многу филозофирање, нема многу фолирање. Значи пред публиката мора да си искрен, мора да си отворен. Они све гледаат, све снимаат, као и камерата што гледа поише него човечкото око. Луѓето цело време чекаат, гледаат и снимаат да видат што ќе направиш нешто што нив нема да им се допаѓа, за да може тука да го коментираат. Дефинитивно. Бидејќи јас сум натурален, тотално кај мене нема оперирано такви работи. Оперирано тоа. Ја истеравме новата година, поминавме перфектно и од тогаш некако мене почна да работите за себе и во мојот тој свет во кој што сакав ја да се просперирам и тргна нагоре. Тоа се 20 и нешто години до таа, можеби Исусова 33-та година која ја искачам, почињам, фаќам микрофон у руки и тргам по еден друг пат. Паралелно тогаш ја имав Дуќанче едну лептокарија која што работеше, па да не ти кажам дека можеби од овие гости ја мунада што биле, може 50% и сум ги шишал јас, да речеме. Тоа сакав да те прашам, ми беше следното.
Па од гостивена пола сум им пеела, пола сум ги шишал. На некој и сум им пеел, и сум ги шишал, така да многу добро ме познаваат. Владко Чадик на пример се шишал кај мене со години. А сум му пеел на свадба. Бобо Денрес 10 години сум го шишал. Ке Трифун имам пеено Так. неколку пати, од што прослави, така дали, така дали. Джентлменот за джентлмените. Браво, джентлменот Да. секогаш иде со джентлмените. Така е, така е. Се надеваме дека побрзо ќе заврши сите да се вратиме на сцена, нели? Зошто фали, знам како е, апсолутно. Готово, го кажа правиот збор, фали многу. Мене ми фали некако Джакоров, луѓето. Интеракција, публика, Дури размена енергија, искрено, нели? да ти кажам искрено дека ми фали она кој ќе дојдам у локал, па кога ќе ги видам луѓе кои се местат, па кои им наоѓаат место, па ги сместуе менаџерот, па им наоѓа, не знам, коњо појче овде, па се расправаат едни со други, слушај, не знам овака, не знам онака. У принципе ми фали таа живост. Се надеваме дека за брзо ќе се вратиме во нормалниот живот и ќе продолжиме со својата работа, нели, пред народ и луѓе. Сега ќе се преместиме во друг дел од мојот дом да го разгледаш убаво. Голем станов. Голем е станов, да. Поминеме сите. Ќе одиме во поудобна локација и ќе уживаме со разговорот. Бербер, шоу бизнис, бизнис. Напоменавме и спомнавме дека ти во еден момент влезе и во светот на бизнисот сериозно како маркетинг менаџер. Како се реши за тоа? Дали тоа беше дел од предизвиците што сакаш да освојуваш, да кажеме, неостварени врвови? За живо чудо и тамо влегов. Случајно и несериозно. Кај мене доброто е што ја на сите работи на кои што луѓето ги мислат дека се несериозни, имам сериозен пристап. Озбилен, сериозен. Влагам со полно срце и душа и работам така како што треба по сите принципи. Сум работел од све по нешто, не сум бил само уште гинеколог и пилот. Шала зрана. Така е. Бев во една сериозна компанија 14 години, 14 и пол години и поминав таму. Добро искуство, убаво. И хрватите викаат сега е време за мировина. Баш за мировина, точно. Сепак никогаш нема да отидеш у мировина од шоу бизнисот, нели, сцената и Човек со пењето. оваков темперамент и карактер како мене не иде у мировина, брат. апсолутно. Дедо ми викаше ја ќе одмарам, вика, кој ќе умрам. Така е. И тогаш е доволно И ќе ја се наспиеме. истата девиза ја имам. Апсолутно. Си зна спиеш тогаш. Одлично. Не сонувај го животот, живеј го сонот. И тоа е многу добра девиза, ќе кажам. Во што ужива Жаре? Уживам у поише работи, ја ти кажам право. Јас сум тип на човек кој што ужива у... Хедониста си во секој случај, знам. Да. Уживам у ефтини работи, да ти кажам право. Не ме прават среќен гламури, паѓање у несвес. Знаеш, нешто глуматарање. Сакам риболов, многу. Сакам возење кајак. Сакам тенис со дрвени лопатки. За живо чудо многу малку знаат, на 33-4 години почнав да играм сквош. Случајно отидов во сквош центар кај Бојан и ми се допадна. Јас сакам игри со топче. И индивидуални спортови сакам многу. Кај што зависи од мене само. Апсолутно, да. Борец сум. Јас сум тип на човек у слободно време. Немам слободно време, а нонстоп нешто правам, нешто чепкам, работам, нешто стварам. Дали било тоа добро или лошо, го правам некако на свој начин. Ја у слободно време, ако немам што да правам, ако сме ние дружба, им викам, слушајте, земете топче као на куќе, фрлајте ми го, ја ќе ви го носам. Ќе трчи. Да, дресирајте. Исто така сакам риболов, имам прилика да често одам во Хрватска на лов на туни. Ти одиш на речна риба, на морска риба, на што најчесто? 17 на години, летен период, сум на море. И тамо сакал нејхел, најмутав да си, најнекреативен да си, некако морето ќе те повика самото. Да. Ти ги шири руките, ти вика, дојди да видиме, да видиш што ти нудам, така? Да. Некој ќе плива, некој ќе гњури, некој ќе вози кајак, некој ќе се вози со глисери, некој има многу пари па купува бродови, не знам кој какви. Јас се одлучив да тргнам по патот на риболовците. Тргнат сум уште од мали ноги, затоа што тоа сум го наследил од моите родители, брат имам постар 8-11 години, така да едноставно ми било тоа забава. Така да тамо
Тоа ми е, станувам со риболовот преку ден, уживам колку што можам да уживам, не сум некој љубител на лежење на плажа, нешто сунчање од типот, па се пржам, сега пак се вратам дека да ме видат многу дека сум црн. Обично знам кој е претопло и кој има многу сонце и им рипам по пешкири на луѓе да стигнам до моето место кај што седам, зашто едноставно така ме убија топлината малце. али риболовов ми прија. Беше на Костарика 40 и неколку дена, 49 дена. 42-34 бев у карантин 2 пати по 3 дена. Првиот карантин 3 дена у Београд ме држаа овдека као заморче. Да, зборуваме без телефон, без ништо. За проект Survivor, за проект Survivor, најмоќниот и најскапиот проект на светот. Колку успеа Жаре таму во цела таа згода и незгода да го задржи џентлменот? Кога човекот треба да екзистира за живот, дали успеа да го задржи Исто добро прашање, ова ти е второ добро прашање, 10 поена имаш. Таму во тие услови, само оние кои што се навистина предозирани со или дозирани доволно со доза на џентлменство, ќе ги осетиш дека имаат нешто у себе. Можеш да ги наречеш на милиметар џентлмени. Све друго е борба, јалова за живот, таму џентлменство не постои. Таму е борба за храна, таму е борба за добар сон, пошто спиеш на даски, дрво, на бамбус, таму немаш шампон, немаш паста за зуби, немаш девојка, немаш ништо, немаш потентност, све ти е изгубено, све забораваш. Човекот заборава све кое е употрага за да преживее. А тоа е храна, вода според договор мораш да имаш. У изобилие, у секое време, све друго они не ти гарантираат. Ја му викав на продуцентот, извини, ќе го кажам, викам, што ако се деси некоја будала отиде, сака на ајкула, вика да ја рипне уста, сака да фати ајкула. Вика, Жаре, ја такви будали барам. Продуцентот ми вика, ја такви барам. Мене дај Боже вика да се роди некој кој ќе сака да му рипне вика на китото уста или на екулата уста или на крокодил некој, тоа ќе биде најгледана емисија, замисли вика некој индијанец на кој што сме му дале 5, 10, 15 евра. Дошол овдека ние да го вратиме здрав и жив дома, он отишол сака да фати крокодил. Крокодилот го изел, вика ние сме го снимиле. Нема подобро ништо на свет. Со људската глупост тешко е да се бориш. Апсолутно. Дали според овој муавет мислиш дека џентлмените можеме да ги препознаеме или џентлмен може да биде само некој што ужива луксус? Денеска ќе го земеме најголемиот шутрак, ќе го облечеме, ќе го направиме чудо за 15 минути. Тоа е искривени вредности кај нас е. Тоа сака да го кажам и баш дојдоа и сакаа да покажат дека се некој нешто. Прво што направива купија кола. Да. Он дома има 8 сметки на витрината остајани ти одевана, вика до 25 да ги платите, не ги платил од прошлата година од мај. Ама важно, вамо вози добра кола, има некој саат, така. Да. Проблем е денеска да земеш саат за да се снимаш у емисија. Поентата Дојдеме денеска 8 саата сега може да наредам овде како шверцер и да дојдам да ти кажам брат како е, ти изгледам на џентлмен овака, прав господин сум. Така. Сега ќе продолжиме, ќе те однесам во третиот дел од мојот дом да го завршиме разговорот и да ја завршиме ова наша дружба која што навистина е пријатна. Те прашам нешто пред да Повели. станав го купи на кредит или у кеш. Еден џентлмен никогаш не ги открива своите приходи. Ако видите маж дека кон својата жена се однесува како принцеза, значи го одгледала кралица. Негувајте добри навики. Ова е последниот дел од мојот скромен дом што имаше шанса ексклузивно да го видиш. Се надевам дека ги задоволив стандардите на еден убав дом. Сакам да те прашам дали имаш некое мото според кое што се водиш во животот? Има луѓе кои што цел живот фантазираат. Фантазијата е добра. Треба да машташ, да фантазираш, да сонуваш секојаш за нешто, меѓутоа тоа нешто треба некојаш да го реализираш. Ако не го реализираш, ќе останат само Леди сеќавања. Празни, така е. Празни со ништо. Не би рекол дека кај нас живеат лоши луѓе или живеат луѓе кои што не се квалитетни. Напротив, ние сме почва за добри луѓе, за квалитетни луѓе, за питоми луѓе, луѓе кои што се весели, емотивни. Да. Меѓутоа, има моменти кои што ги тераат луѓето да гледаат секогаш во туѓиот двор. Да. Значи некако љубители се на да погледнат во својот двор, во туѓиот двор, а при тоа својот да го заборават. Дали имаш омилена песна која што кога ќе си ја испееш, ти
ти ја полни душата? Па немам песна, имам песни, илјадници, многу песни, многу. И мене ми е животот песна. Апсолутно. Мене ми е некако, јас сакам секоја музика. И во онаа лошата барам нешто добро. 99% од луѓето, од тие кои што ствараат музика, стварателите на музиката, во музиката е све измислено. Само некако се преформатираат работите. Да. И тие најдобрите взимаат од негде овакви или онакви парчиња, па ги склапаат да изгледаат убаво. Добар уметник е тој што знае да украде, Тоа е нели? умечност. Имам многу песни кои што ми се допаѓаат, кои што уживам. Имам музика у која што уживам. Често знам да заседнам со пријатели, со блиски, со своји, со роднини, да седам да слушам музика и многу скоро многу песни ми се допаѓаат. Сакам да уживам у нив. Едноставно уживам музиката и уживам у нештата што ги прати музиката. Така да имам омилена песна, како не, кратко да одговорам. Баш ми е драго што го слушам тоа. Македонија сметаш дека има квалитетна музика? Нова, сакам да кажам, ново компонирана музика. Едно од најквалитетните музики. Почва за квалитетна музика, музичари, луѓе кои што музицираат, луѓе стваратели. Ние сме мала бројка. Само тоа ни е хендикепот. Апсолутно. Да сме ние пола од Турција, ќе бидеме 30-40 милиона и све ќе биде друго. Да. Еден менаџер од Австралија дојде на настап пеев во Охрид, на плажа една Кадмо. И дојде еден тип кој што сакал да види. Ја вика да видам кој е тој феноменот, жарел, дека нешто доаѓа, прави, луѓе се веселат, играат, вика се враќаат некои у 6 дома, у 7, кој среќен, кој несреќен. Да видам ја што се случи и дојде човекот. Ќе останам дека тука беше со нека девојка и суште. Два тројца. Јас ја бркав работа, своја нормално пеам, она све заврши и дојде. У 4 сат на крај вика ти пружам рука, вика добро, вика, бараташ со публиката. Па викам, се трудам, не баратам. Барата некој кој што калкулира. Баратање е калкулација, нешто која Да, нели, сега ја баратам овака понака. Тоа само искача од мене. Вика да ти кажам право да си кај нас у Австралија. Вика ќе бидеш е енормно богат, и енормно популарен и викам супер ми е, друже, мене дека јас сум овака научен. Мене можеби ако ми даеш поише од ова што ми дал Господ, може нема да можам нема да можам да се снајдам. Има ли нешто што би го сменил во животот, што се каже за нешто што сега си го направил, а не требало да биде така? Никогаш не би сменил ништо. Све што сум направил требало да се случи. Мене ме интересираат само работите од денеска натаму. Ја во минатото тешко се враќам. Ти кажа дека и прејас. Да. Крвната слика на димакот и минатото не може никој да го смени. Дефинитивно. Све друго можеш да го менјаш затоа што на тебе ти креираш, ти одиш напред. Затоа и днината треба луѓето да гледаат на днината. Не ми е жал за ништо. Све е супер одлично. Што викаат французите, je ne regrette rien, не жалам за поминатото и за минатото, така да тоа е тоа. Го бараташ француски. Се трудам. Je suis tout à fait à votre disposition, Жаре. Тоа е добро. Да. Ми е драго што беше денес со мене, ми е драго што ги сподели своите приказни, што ни даде интересни совети за джентлменството. Остани каков што си и продолжи да ги мотивираш луѓето со тоа што ти го дал Бог. Ти благодарам што ме прими во својот дом. Ти благодарам што на дојде. прошета. Со здраве јас и останеш да си живееш тука. Шала на страна. Све е убаво е кога од човек сакате да го извадите она што е добро и позитивно. Затоа луѓето треба да бидат позитивни, исполнети со позитивна енергија, да гледаат на убавите нешта. Не да се вртат, да гледаат црните работи и гледаат. Ние имаме добра почва за да функционираме добро, да живееме умно, ние сме паметни луѓе, креативни и затоа треба храбро, джентлменски, само. Луѓе мои, убавото однесување и љубезноста се секогаш. Алкохолот е дефинитивно најдоброто решение. Го решава бракот, ја решава кариерата, го решава семејството и дефинитивно во еден момент ќе ви го реши и животот. За да не ви се случи ова, пијте
одговорно, особено кога станува збор за микс на алкохоли или да кажеме коктели. Ѓорѓе Симјановски, миксологист. Миксолог. Бармен, миксологист или миксолог на македонски. Да. Појасни ни го овој термин, те молам. Да се објасни е малце тешко, меѓутоа ќе се потрудам. Барменот како институција, гледано во текот на годините наназад, има голема историја, почнувајќи од времето на египјаните, кога се роѓа првата рецептура за пиво, тоа датира. Некои извори велат дека е дури пред 7000 години. Значи, доколку кажете коктел, тоа значи дури било која пијачка да ја смешате со сода, сок. Така да, миксологијата е конкретно наука која што веќе во последно време сериозно се занимава кои алкохоли, како да се комбинираат, квалитетни алкохоли. Производството на самите производители на алкохоли веќе се дигнува на многу повисоко ниво. Само заради нас бармените, бидејќи бараме секогаш нешто повеќе за да ги импресионираме гостите како е во моментов што се ти. Кои коктели секој маж би требало да знае да ги направи барем 3, еве да кажеме во домашни услови, да ги импресионира гостите? Сега тоа е веќе многу големо прашање, затоа што има многу различни вкусови кои што луѓето ги бараат, нели? Не се сите прсти на раката исти, така речено. Меѓутоа, нешто што секој добар искусен маж го знае, да ужива во добро виски. Постојат коктели кои што се многу квалитетни, особено на пример Old Fashion. Моја лична препорака е еден. Секоја жена сака да патува. Една од најомилените дестинации на жените е Италија. Не само заради модата, нели убавината која што ја нуди самата земја. По тоа нивно познато аперитиво е еден од најубавите и најкултните коктели според мене, тоа е Негрони. И нешто што е во последно време тренди, би рекол доста, тоа е Аперол шприцот. Ќе ги пробаме сите, ама ќе пиеме одговорно. Одговорно, секогаш одговорно. Ќе ни презентираш ли нешто, ќе ни направиш некои коктели? Да. Вака сега прво ќе почнеме со нешто што е многу тренди и што сите сакаат да го прават. Добро. Ќе кажам една работа дека за подготовка на секој коктел една од најважните работи е мразот. Во последно време ова што можеш да го видиш тука се вика clear ice. Некаде во источниот свет ова е веќе култура во последните 15 до 20 години. И кога ние како европјани имавме прилика да го видиме сето ова што е нели како pure ice, бидејќи овој мраз многу послабо има делузија или растопување, секогаш кога влегува во комбинација дали е алкохол, soft drink, сок, како сакате кажете го. Не се растопува, односно вкусот на коктелот останува константно додека не го завршите. Значи нема растопување на вода во самиот коктел. Чашата ја вадите нели од некој шкафче каде што ви стои. Добро би било тоа да прво кога ќе го направите е да се олади чашата, односно да се стават неколку коцки, бидејќи температурата на самиот мраз ќе овозможи поубаво чувство на алкохолот кога ќе влезе во допир со самата, односно коктелот кога доаѓа во допир со алкохолот, доаѓа до одредена делузија, меѓутоа не до константна делузија. Секогаш ова е барска лажица, еден од основните барски алатки, ајде така да кажам. Дома можете, сигурно имате некоја поголема лажичка, може буквално да се направи исто. Кутлачата свртена обратно. Да, може и со кутлача, веруете ми, ќе завртиме обратно лажицата. Тоа е тоа. Во Аперол шприц, еден од моите омилени и претпоставам на 90% на девојките во Скопје, доаѓа еден многу убав алкохол, кој што италијаните во Дајана Маджестик, односно девојките во Милано, секогаш кога уживаат во него во аперитивото, го нарачуваат најчесто чист, уживаат во него едноставно. Можам да кажам дека сум бил привилегиран да бидам во тој хотел, бидејќи е дел од групацијата во која што јас работам. И кога ќе влезете во еден таков хотел, каде што аперитивото е дигнато на многу повисоко ниво и кога во еден час успеваат да фреквенционираат некаде од прилика околу 1500 луѓе само во еден дел од барот, а можете да замислите целокупната бројка на фреквенција на луѓе во тие сати по време кога сите италијани застануваат, изнесува помеѓу 3 и 4000 луѓе. Може? Да, тоа е сериозна бројка. Сериозна бројка. Се користи исто сода. Вода, во Македонија е тешко да се најде сода докога ја правите сами. Можете обична кисела вода која што нели ние имаме доста. Јас ова го правам
малце попрофесионално, меѓутоа можете и директно да ја пуштите, чисто да се направи карбонизација на самата пијачка. Многу малце се промешува за да се подигне алкохолот и да таа карбонизација да биде уште поубава. И на крајот во секој маркет може да се најде било какво пенливо вино. Италијаните користат просеко. Да. Меѓутоа доколку не можете да најдете просеко, можете да најдете нели спуманте, кава. Тоа се одредени различни бендови кои што доаѓаат од различни држави. И еден совет, немојте никогаш да го пукате пенливото вино или шампањот со палецот нагоре, секогаш направете го тоа нежно како да милувате девојка. Треба да се слушне еден многу тивок звук и да излезе само буквално чат. Да. Имаат италијаните една многу убава изрека, велаат кога се отвора просеко, чадот кој што излегува од просекото е духот на секоја пијачка. Верувајте ми дека тоа е така. Манговски кажано, джентлменски кажано, браво. Така да, уште еден мал совет од мене, а секогаш кога се пијат коктели користете обилно мраз. Бидејќи алкохолот или сите состојки кои што влегуваат во самиот коктел, кога се добро изладени, имаат поубав вкус. Во просек би се изненадиле кога би ви кажал дека за едно мохито времето за пиење е 7 минути, не повеќе. Така да, можеби коктелите треба да се уживаат на еден поинаков начин. Јас користам кора од портокал, дома може да се извади нели со обично ноже. Јас имам професионален пилер. Значи се доаѓа од страна, доколку користите нож, влегувате од странично на самата кора на портокалот, се отстранува и се остава буквално да изгледа вака. Италијаните, како и во својата кујна, така и во коктелите кои што ги прават, користат многу етерика. Ова е дехидриран портокал. Значи портокалот се сече на парчиња или слајсови. Се остава да остои, ние користиме специјални дехидратори. Меѓутоа во домашни услови можете да ја уклучите релната на некаде од прилика 40 степени и да ги наредите во едно тавче на фолија за готвење. Тоа е совет за Колку време? Од прилика некаде до 20 до 30 минути. Доволно е само да фатат коричка и да се исушат. И сега ви рекле дека е дехидриран, да, тоа е сув. Не е точно, бидејќи целата етерика е влезена во самото овошје и тоа му дава буквално отварање на вкусови секогаш кога ќе дојде во допир со пијачка, алкохол, може и со обична вода. Секогаш кога ќе се направи, најубаво да се почне со дегустација. Така да, мојот совет е дека можете да почнете веднаш. Слободно послушај се ако сакаш. Ќе пробам, морам да пробам. Тука со мојот курс го изгледав како се прави, сега и детоксикација, дегустација, пардон. Ајде да чујам како ќе ти се допадне. Фантастико е. Грација, миле синьоре. Прего. Навистина, баш ми е одлично. Слободно. Кажи ми, дали македонските џентлмени, македонските мажи пијат коктели, кој ми е омилен според тебе? Секогаш кажуваме на анекдота поврзана со моите колеги кои што се малце постари од мене, станува збор за познатиот Тошо Малер. Во еден од скопските кафичи, прв пат кога се појави мохитото, сите кои што го служиле знаат што пие, нема да кажам. Седнува на барот и гледа како го подготвуваат мохитото и се врти на барането му вика, а што правите вие, вика, со марулите, вика, по пијачките, вика, зашто го упропастувате алкохолот? Кога прв пат почна мохитото да се произведува овдека во овој град, многу луѓе не знаеа што е мохито. Благодарение на Хали Бери и Пирс Броснан, во еден од нивните многу добри Джеймс Бонд филмови, каде што Хали Бери седи со кубанско традиционално мохито на плажа, излегува Пирс Бронстан и поставува едно, нели, многу едноставно прашање кога е Джеймс Бонд во прашање и сите знаеме какво мартини пие тој. Вистински џентлмен. Ете така. Меѓутоа Хали Бери пие мохито. Верувале вие или не, продажбата на рум во светот после тој филм се зголемува дури за 3 пати. Така да тоа е еден сериозен скок. Кога станува збор за македонските џентлмени пијат коктели и драго ми е затоа што ете се отвори едно ново поглавје во скопскиот живот или во нокиниот живот во Скопје, нели бидејќи како главен град останатите луѓе кои доаѓаат во него, убаво е да ги купат убавите навики на културното живење. Така да коктелите ми е драго бидејќи се една од тие приказни или позитивни страни кои што ние како бармени и миксолози ги правиме за луѓето.
Нема втор пат за прв печаток. Затоа, секогаш трудете се да изгледате убаво. Негувајте добар стил и негувајте добри навики.